Стечаен управник, сметководители, вешти лица и директори од повеќе градови во Македонија, меѓу кои Штип, Кочани и Делчево, заедно ја оштетиле државата за 206.000 евра. Полицијата поднесе 18 кривични пријави за злоупотреба на службената положба и овластување и фалсификување исправи поврзани со работењето на девет фирми. Пријавените, избегнувајќи го плаќањето на обврските спрема буџетот на Република Македонија по различни основи, како и плаќањето спрема останатите доверители, во наведените девет правни субјекти сокриле имот во вкупна вредност од околу 36 милиони денари, на кои не пресметале, не пријавиле и не платиле јавни давачки во вкупен износ од 8.720.634 денари. Сокриениот имот значел и неплаќање на обврски и кон државата. Наедно со вака сокриениот имот, а врз основа на реализирани стечајни постапки и ликвидации на наведените правни субјекти, избегнато е плаќање на претходно утврдени обврски по различни основи, како што се даноци и глоби, спрема државата во износ од 4.083.626 денари. Кривичните дела се направени со фалсификување на годишни извештаи во кои намерно се бришени одредени ставки, сѐ со цел да се овозможи ликвидација на фирмите. Вкупно на овој начин се ликвидирани девет фирми за кои полицијата има докази. Веројатноста дека на овој начин се ликвидирани многу повеќе фирми е голема, па полицијата истрагата не ја затвора тука. Книговодствените книги ќе се проверуваат уште на најмалку седумдесетина други фирми.